Ви благодарам. Колега Велковски, и вие сам не верувате дека оваа влада може да реализира 800 милиони евра капитални инвестиции, заради тоа што не може да размислувате дека ќе ги реализирате кога во 6 години власт 2 километри автопатот кон Блаце не може да мрдне и онаа реконструкција на магистрален пат Катланово-Петровец стои во место повеќе од една година и сега ние тука зборуваме дека ќе реализираме 800 милиони во услови кога оваа година сте реализирале само 52%, заклучно со 15.12. Така да, тоа освен вака како за да се добие или да се купи одреден период во јавноста при носење на буџетот, тежи, но во реалноста никој не верува дека оваа влада, која што во изминативе 6 години нема ниту еден крупен проект од оние ветувањата во програмата за живот реализирано, дека ќе потроши 800 милиони евра на капитални инвестиции. Така да, при првиот ребаланс на буџетот, исто вака форма ќе ве потсетам за ова што сте го зборувале целата пратеничка група, па тогаш ќе види јавноста и ќе донесе суд кој ја лажел, а кој ја договорел вистината. Благодарам.